Додека Брегалнец игра во втората лига во Штипке, започна реконструкцијата на западната трибина. Така се издоговорија Фудбалската федерација на Македонија, градоначалникот Бочварски и собственикот на Брегалница Кире Гогов. Брегалница беше брутално исфрлена од играњето во прва лига, брутално и беше забрането да го освои фудбалскиот куп на Македонија. Општината многу скоро ќе започне со расчистување на теренот, односно рушењето на старата трибина, а потоа и старт на градбата на истата. Инвестиција вредна над 2 милиони евра, пари кои ги дава Европската куќа на фудбалот.